Боксерите на боксерскиот клуб Пинк Пантер од Штип се подготвени за седмото коло од Меѓународната лига Опен Балкан. Седмата рунда ќе биде веќе овој викенд во Лозница, Србија. Од штипскиот клуб учество ќе земат пет боксери. Боксерите на боксерскиот клуб Пинк Пантер од Штип викендов ќе настапат на Меѓународниот лига Опен Балкан во Лозница, каде ќе земат учество со пет боксери, и тоа до 40 килограми. Мухамед Мемедов ќе боксува, веќе се противниците и познати, бидејќи ждребањето е предвремено, предвремено е пријавувањето на боксерите и нашите боксери ќе настапат до 40 килограми Мухамед Мемедов против Рачич Алексич од Сомбор, а до 42 килограми Марко Чурлинов со Михаил Аврамовски од Охрид, Иса Бајрам до 60 килограми со Салачи Саша од Румунија, до 60 килограми Зулфикер Бајрам со Михајло Стојановиќ од Апатин и Али Рустемов до 37 килограми со Дамир Барановиќ од Бело Поле. Вкупно на ово седмо коло ќе настапат 52 пара боксери или со вкупно учество на 104 боксера. Во ова меѓународно натпреварување Опен Балкан се опфатени повеќе држави. Ова е паралелно на Македонската лига што е, меѓутоа ова е регионална лига во која учествуваат екипи од Србија, екипи од Црна Гора, Румунија, Албанија, Македонија и Словенија. Штипските боксери имале успешни подготовки и максимално подготвени утре заминуваат за Србија. Подготовките се готово веќе во завршна фаза, сега само контролирање на килограмите кои треба да ги имаат на вагата утре и се очекува успешен настап. Мислам дека не можам да предведувам како ќе биде резултатот, меѓутоа знам дека боксерите се спремни да се супротстават, да дадат све, а резултатот ќе биде од оно што ќе го покажат на самиот ринг. Клубовите сами ги сносат трошоците за учество во ова меѓународно натпреварување. Претходно беа одиграни шест кола. Се работи за млада генерација која ова е втора година, настапна година натпреварувачка. Ние веќе завршивме на четвртото место во регионалната лига, со две кола кои не настапувавме прошлата година, при крајот на годината, бидејќи се поклопија првенството на Македонија и истиот термин беше со Опен Балкано, не учествуваме, сега може да сме малку подоле, а меѓутоа ќе се потрудиме до крајот, уште ни останува уште едно коло, да се вратиме па горе на табелата. Пред боксерите е седмото коло овој викенд, а потоа ќе им остане и осмата рунда од оваа меѓународна лига.